Почитуван председател на владата, господин Зоран Заев, почитуван подпредседател на владата за економски прашања, господин Андјушев, драги колеги министри, почитуван директоре, представници на Турската амбасада, предприемачи, почитуван председател на комората, Северозападната комора, господин Ходжа. И за мене е чест и задоволство за денеска да имам прилика да се обраќам на овој настан, на одбележување на почеток на градба на нов капацитет во Северна Македонија, во Скопје и во Скопскиот регион, што уште еднаш покажува дека мерките и политиките на ова влада ги дават своите резултати. А за тоа најдобар пример сум јас и себе си, имајќи во предвид и претhodно сум имал прилика многу пати да ја посетам оваа зона и секојдневно, па речиси, ова зона се менува, а тоа се менува на позитивна насока, пошто со ова влада, речиси, секој месец имаме прилика да бидеме токму во оваа зона, каде што, речиси, се отвараат фабрики секој месец, а јас сум убеден дека со успешно работење на дирекцијата, ние ќе имаме прилика во наредните месеци да отвараме уште многу фабрики. Значи, создадавме сосемна нова политика за привлекување на странски инвестиции, се со цел да обезбедиме нови работни места, а со тоа да придонесеме и на економскиот раст на нашата држава. Но освен поддршката што ја дава владата, предприемачите многу добро знаат дека како предуслов истовремено и политичката стабилност, но и владењето на правото. Јас доаѓам од Светската трговска организација директно на овај настан, каде уште еднаш се потврди дека ова влада работи напорно за да создаде стабилност, владење на правото, се со цел да привлекуваме уште повеќе странски инвестиции. Значи да ја подобруваме трговската политика, но истовремено не само за странските инвеститори и за домашните. Затоа да ја користам и приликата да ги повикам сите домашни компании во Северна Македонија, сите странски компании да ја користат можноста, пошто веќе се објавени правилниците што произлегуваат од Законот за финансиска поддршка и да аплицираат, да ги зголемат нивните капацитети, а со тоа да креираат и нови работни места. За крај би сакал да им посакам успешна работа на новата инвестиција тука во Бурнарџик, а ние како влада ќе бидеме нивен партнер. Ви благодарам. Ви благодариме. Të nderuar të pranishëm, është kënaqësi për mua sot që të marr pjesë pikërisht këtu në fillimin e ndërtimit të një kapaciteti të ri prodhues, një kompani e cila ka të bëjë me veprimtarinë e amballazhës të industrisë së përpunimit të edhe asaj kimike, një kompani e cila vjen nga një shtet mik i Republikës së Maqedonisë së Veriut, siç është Republika e Turqisë. Ne si qeveri, siç e dini, kemi krijuar një politikë pothuajse krejtësisht të re industriale, një ligj të ri për mbështetjen e investitorëve të huaj dhe atyre vendor, dhe edhe një herë dëshmohet që pothuajse në bazë mujore kemi mundësinë që të vim së bashku me kolegët e mi nga qeveria me sipërmarrësit për të shënuar fillimin e punimeve apo fillimin e prodhimit të kompanive të cilët të operojnë në zonat e lira ekonomike këtu në vend, por jo vetëm, ka një sër kompanish të cilat për momentin i bëjnë aktivitetet e tyre edhe jashtë zonave të lira ekonomike, dhe kjo dëshmon se politikat e qeverisë Republikës së Maqedonisë së Veriut japin rezultatet e vete, pra krijojnë vende të reja të punës, dhe mua si ministri i ekonomisë më gëzon fakti
që pikrisht nga 50.000 vendet e reja të punës, pothuajse 48.000 vendet e reja të punës janë krijuar nga ekonomia reale apo nga sipërmarrësit e këtij vendi. Qofshin ato sipërmarrës vendor apo investitor të huaj. Unë për fund do kisha dashur që t'u dëshiroj sukses investitorëve të ri me dëshirën dhe me bindjen që ato do të rrisin kapacitetet e tyre pikërisht këtu në vendin tonë, do të krijojmë vende të reja të punës, do të rrisim eksportin e vendit dhe në këtë mënyrë do të rrisim edhe standardin e jetesës për të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ju faleminderit.